Семејството Лутфију ја испрати малата синија за секогаш. Таа е последната жртва на сообраќајниот хаос на булеварот Цветан Димов во Чаир. 24 часа по фаталната несреќа, жителите од околината се чини не ги менуваат навиките. Ја поминуваат фреквентната улица каде ќе стигнат. Тука стоевме половина час. Мостот го поминаа само две девојчиња. Додека на главната улица, од снимката ќе видите колку лица ја поминаа улицата. Стотини метри понатаму има железен мост поставен со цел да се избегнат несреќи при преминување на пешаците, но ретко кој го користи. Еден час го набледуваме сообраќајот овде и видовме многу деца како ја поминаа улицата за да стигнат до основното училиште Лирија. Бараќи место за да се играат. Училиштето Лирија е единствено место кој има малку слободен простор и зеленило. Но за да се стигне тука, треба да се помине улицата. Јеми на Лаѓен Серов. Се наоѓаме во населба Серова. Ке се обидеме да најдеме детско игралиште на расстојание од 1 километар. По еден час барање, малата бетонска површина со еден кош е единственото место на кое најдовме каде што може да се играат децата од населбата Серова. Тригодишната Сенија требаше да патува 1 километар за да стигне на ова игралиште за да се игра. Нашата истрага за детското игралиште завршува овде. Бидејќи освен ова игралиште не најдовме ни едно друго. Од сегашните снимки може да забележите колку е отежна сообраќајот на оваа улица. А замислете колку им е тешко на жителите, што живеат во овој дел од градот. Сенија ја нема веќе. Возачот го чека судење. А жителите од околните населби ќе треба да се прилагодат на условите во сообраќајот. Односно да се снаоѓат на сообраќајната джунгла на главните улици во Чаир.